филтрите на климата се изложени долго време на различни агенси од околината, може да бидат тоа и патогени, може да биде прашина и така натака, затоа е важно редовно да се одржуваат, да се прочистуваат бактериолошки. Да. Пред секоја сезона, летно-зимска сезона, обавезно да се проконтролираат и да се дезинфицираат. На тој начин ќе се заштитиме и себе си и семејството или работната средина од бројни ризици, како од аспект на инфективни агенси, така и од аспект на алергии. Не смееме да ги заборавиме дека често пати се тие предизвикувач. Од друга страна, важно е и правилно да ги користиме клима уредите. Тоа значи користење, велиме да дуваат во висина над нас, во таванот по можност, а во автомобилот да не дуваат директно во нас, иако ние многу сакаме да се изладиме веднаш. Не, или во прозорот, или во нозете, се со цел, а особено ако имаме малечки деца кои што ги транспортираме, се со цел да не предизвикаме некои штети по организмот. Обично луѓето кои што не ги почитуваат овие работи страдаат од синуси, се јавуваат проблеми со грло во летен период, што ќе речеме, нели, не би требало да се јави, меѓутоа, напротив, употребата на клима уредите ги зголемува тие инфекции на овој дел од телото, пред се на носот, грлото, па и ушите во летниот период.